опцијата на македонски концепт е офанзивна политика. Офанзивно и кон Брисел и кон Софија. Според нас, сѐ ќе биде подобро од статус квото во кое се наоѓа. А сега во овој момент притисокот е врз Македонија, бидејќи претходната влада прифати сите бугарски барања да станат европски барања. Тоа го легитимираше во македонскиот парламент со поддршка за така наречената преговарачка рамка, која издигнаа на ниво на Библија, а не е така, таа е променета стотици пати во сите преговори со сите земји членки на ЕУ, во нивниот процес на интеграција. Она кое во овој момент треба да се направи е да се констатира дека Република Бугарија еднострано го раскина бугарскиот договор. Тие со нивната рамкова позиција во Бугарското собрание и меморандумот со кој тоа го доставија и до Скопје и до сите престолнини на земјите членки на ЕУ, де факто и де јуре они го раскинаа тој договор. Ние само тоа треба да го констатираме и треба да ги исфрлиме протоколите потпишани од Османи и од Димитров и да ја прогласиме преговарачката рамка за нецелисходна и да започнеме дијалог со Брисел на база на тие шест фундаментални вредности од основачкиот акт на Европската Унија. Копенхашки.